Денеска во просториите на јавната општинска установа библиотека Искра се одржа 18-тиот општински натпревар млади библиотекари, на кој се натпреваруваат 13 натпреварувачи, ученици од сите основни училишта од општината. Учениците одговараа на 20 прашања. Комисијата составена од три члена библиотекари првото место и го доделија на ученичката Јована Астерија Накова, која ги освои потребните 100 поени. Годинава го одржавме 18-тиот натпревар на млади библиотекари, тоа е општински натпревар на млади библиотекари. Беа присутни ученици од погорните оделенија, претежно од осмо и претежно од девето оделение во основните училишта на општината. Присутни беа 13 натпреварувачи годинава. Ги доделивме наградите прва, втора и трета награда, а за останатите учесници доделивме благодарници. Општиот впечаток е добар, сите покажаа солидно знаење, се гледа дека, мислам, овие учебници што ги дадовме добро ги проучиле и ние сме задоволни од резултатите на годинашниов општински натпревар на млади библиотекари. Комисијата во состав Мара Атанасова, Магдалена Кочевска Салтирова и Илија Закариев задоволни од постигнатите резултати на учениците на овогодишниот натпревар. Беше тешко, но го прочитавме прирачникот и од тие информации ние го постигнав резултат. Ќе се натпреварувам и на државниот натпревар и очекувам да постигнам успех и се надевам дека ќе постигнам успех. Второто место го освои ученичката Бојана Јованчева од Основното училиште Свети Кирил и Методи, а третото Мартина Шахинова од Основното училиште Свети Кирил и Методи. Победничката на општинскиот натпревар ќе се натпреварува и на 18-тиот републички натпревар кој ќе се одржи на 3 ноември во Струга. Јавната општинска установа библиотека Искра од Кочани на првонаградената и додели диплома за освоено прво место и пригодни подароци книги, а на останатите учесници благодарници и книги.